Почитувани сограѓани, врз основа на заклучокот на Владата на Република Северна Македонија, донесен на денешната седница, а по предлог на Министерството за здравство и Управувачкиот комитет за координација и управување со системот за управување со кризи, се препорачува на организаторите да ги откажат сите јавни собири до 6 март 2020 година. Препораките на владата се однесуваат на поголемите јавни собири кои се планирани во овој период, како што се Струмичкиот карневал, карневалот Прочка во Прилеп и слични манифестации. Почитувајќи го заклучокот на владата и препораките на Министерството за здравство, Општина Струмица и Организациониот одбор на карневалот ги откажуваат сите манифестации од програмата на Струмичкиот карневал 2020 година. Со откажувањето на карневалските манифестации се избегнува и најмалиот ризик за евентуално ширење на коронавирусот. Општина Струмица континуирано ја следеше и понатаму ќе ја следи актуелната состојба и апелира до граѓаните за релевантни да ги сметаат само информациите од компетентните институции, а не од непотврдени извори. За сите понатамошни одлуки со карневалските случувања ќе следуваат дополнителни информации. Карневалот не зависи само од карневалскиот одбор. Тука мора да се направи еден состанок со карневалските групи, дали тие се спремни да ја поддржат таа одлука. Ние апсолутно го почитуваме нивното мислење, но од она што се случи на вчерашниот консултативен состанок со нив, каде што повеќето од нив беа за одложување на карневалот, мислам дека тие се расположени во еден друг термин, откако ќе заврши оваа кризна состојба, ќе го утврдиме терминот и во тој термин мислам дека ќе треба да го повториме Струмичкиот карневал, пред се поради јубилејот, но уште повеќе да огромниот труд на нашите карневалски групи излезе на виделина пред струмичката публика и се надевам гости кои ќе дојдат и во тој период на Струмичкиот карневал.